почитуван министер за здравство и почитуван председател на Македонското лекарско друштво, почитувани присутни. Се придружувам кон честитките за 7 април, Светскиот ден на здравјето, и сакам да се заблагодарам на Управниот одбор на Македонското лекарско друштво и на Комисијата за спроведување на постапката за доделување на признанија за огромната чест што ми ја направија со доделување на највисокото професионално признание по велбата доктор Трифун Пановски. Ова признание го подразбирам како признание за мојата 34-годишна работна активност, активност на полето на микробиологијата во Македонија и на европско ниво, заради што особено сум благодарен на Сдруженијето на микробиолозите на Македонија и на Федерацијата на европски микробиолошки друштва, преку кои сум можел да ги спроведам сите своји активности и да ги реализирам моите визии со големо значење за микробиолозите како во Република Македонија, така и во Европа, па дури и пошироко. Ова признание го подразбирам како признание за институциите во кои сум работел, како што е поранешната воена болница во Скопје, каде што сум поминал повеќе од 25 години од работниот стаж, и во институцијата во која сега работам, тоа е Универзитетот Гоце Делчев во Штип, Факултет за медицински науки. Ова е признание за сите мои учители, еден од нив е тука присутен, примариус доктор Стево Грдановски, еден од поранешните председатели на Македонското лекарско друштво, особено сум горд и благодарен што е присутен денеска со нас, и на сите други учители од кои сум го научил најдоброто и се обидувам да им го пренесам на моите студенти. А тоа е следното, дека секој што почнал да студира медицина ќе добие вистинска диплома. Меѓутоа, за да се стане вистински доктор, треба да се вложи огромен напор во борбата за знаење, доживотно учење и усовршување, да се вложи огромна љубов кон професијата и почит кон пациентите. Ви благодарам.